Мислам дека има една лоша стратегија во нашиот аграр. Имаме непланско производство, од друга страна не организиран и не едуциран земјоделски производител. За жал, сето тоа го користи третата страна, а тоа се трговците. Мораме да кажеме дека се случуваат во одредени периоди енормни ниски цени на откуп на самите земјоделски производи, цени кои што ни оддалеку не ги постигнуваат средствата издвоени за самата цена на чинење на даден производ. Еве ќе речеме, бидејќи станува збор за градинарски регион, во градинарството. Инако, кога сме кај субвенциите, мораме да ја кажеме и самата манипулација од надлежните институции. Еве ќе го земаме параметарот, да речеме, од 2012 година. На база на податците што ги собираше Руралната коалиција, тоа е коалиција составена од здруженија на ниво на Република Македонија, излеговме со податоци во 2014 година дека од 100 милиони евра понудени на нашиот земјоделски производител, кои требаше да се дадат како директна исплата во земјоделското производство, спрема самите податоци на платежната агенција, некаде околу 70 милиони евра завршија кај нашиот земјоделски производител, што значи дека 30 милиони евра не се знае на која страна се потрошени. Самиот податок мораме да го кажеме дека е релевантен, бидејќи уназад 3-4 години самата платежна агенција излегуваше со податоци на својата веб страна и ги даваше, ја даваше висината на средствата што се дадени на база на субвенциониране. За жал, веќе сме сведоци 2-3 години на таа веб страна не излегуваат никакви податоци за средствата издвоени во субвенционирањето.